Тирана и натаму молчи за барањата на македонците од Голобрдо и по 20 дена од поднесувањето на петицијата за воведување на македонски јазик во основното училиште во село Требиште, надлежните институции останаа глуви. Од Македонското друштво Мост велат дека тука не застануваат. Барањето ќе го поднесат и до меѓународните институции во Албанија. Претседателот Хасани вели дека изучувањето на македонскиот јазик е со устав загарантирано право на малцинствата и е една од препораките на ЕУ за добивање кандидатски статус на Албанија. Ќе се жалиме до амбасадорот од САД што е во Тирана и до сите институции, ОПСЕ и сите кои може да ни помогнат и до премиерот на Република Албанија. Околу 100 деца. До прво оделение не знаат на албански јазик. Македонскиот јазик во Албанија единствено се изучува во Мала Преспа, 300 ученици во две основни и едно средно училиште. Но од Македонската алијанса за европска интеграција велат дека и таму има проблеми. Владата на Албанија треба да ги преведе учебниците, а преведена е само граматиката. Според одредбата од 1994 година на албанската влада, образованието треба да се одвива 60% од основно образование на македонски јазик. И имам побарано и до Министерството за образование на Република Албанија и тие секоја година ми викаат дека од следната учебна година ќе ги испечатиме сите учебници, но единствено испечатено е македонската азбука, граматика. И само тоа се изучува. Другите предмети се учат на албански јазик. Во повеќе наврати властите од земјава на македонците од Албанија им донираа книги и учебници, се со цел учениците повеќе да се запознаат со својот мајчин јазик.